Але Дар Инжиниринг Кучани го прошири своето производство на нова локација во индустријската зона во Кучани и со нов производствен погон. Але Дар Инжиниринг постои веќе 20 години на пазарот и на одбележувањето на својот 20 годишен јубилеј ги изненади потрошувачите со проширување на своето производство со набавката на две нови CNC машини за побрзо и поквалитетно производство. Менаджерите Александар и Дарко Алексови велат дека своето производство го пласираат и надвор од државата. Како и досега сме на услуга на сите граѓани во Кочани и пошироко. Доста работиме и во главниот град во Скопје, значи моментално сме таму застапени на веќе три големи згради што ги изработуваме со врати и прозори. Сега најново имаме склучено договор за Швајцарија и почнуваме наредниот месец со извоз за Швајцарија. Во преговори сме за извоз во Австрија. Але Дар Инжиниринг е главен увозник и дистрибутер за украинскиот ВДС профил, а работи и со саламандер, алумил и друго. Произведува врати и прозори од ПВЦ и алуминиум, како и алуминиумски, пластични и други видови ролетни. На отворањето на новиот погон присуствуваа повеќе граѓани, коминтенти и деловни партнери на предпријатието.